почитувани представници на медиумите, почитувани сограјани. Луѓето од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ на себе својствен начин продолжуваат да си ја тераат собствената логика, што само тие можат да си ја разберат. Според таа нивна логика, не е успех тоа што е направено во Струмица во изминатите 7 години од страна на локалната самоуправа на чело со градоначалникот Зоран Заев, нешто што на секој чекор може да се види, туку успех е тоа што тие го немаат направено, а Божем ќе го направат во иднина, употребувајќи го притоа нивното фамозно и омилено зборче ке. Ајде што не прават ништо, туку и приветувањата дека нешто ќе направат, самите влегуваат во стапица. Еве уште еден пример како ученикот на Силвана Бонева Славе Гошев манипулира со струмичката јавност. Погледнете го видеото. Посебно се радувам затоа што денес започна археолошките истражувања на објектот на Стариот театар, со што следната 2012 година ќе започнат и градежните работи на новиот стар струмички театар. Славе Гошев работат на различни фреквенции, институциите од културата во државата или немаат струја, или немаат вода, или немаат телефон, или пак немаат ништо од тоа. Наместо ВМРО-ДПМНЕ да се грижи за незадоволството на струмичките актери од немањето елементарни услови за работа, оваа партија продолжува со своите футуристички приказни. Навистина, срамно и жално. Ви благодарам на вниманието.